Насер, добро утро и за вас и за председателот Џафери, повели со разговорот. Сашо, еве сме тука во кабинетот на председателот на собранието господинот Талат Џафери, Зоти Џафери Мирмунѓеси. Мирмунѓеси. Вчера собранието едногласно со консензус меѓу власта и опозицијата го донесе законот, измените на законот за собрание. Дали можете да ни кажете што практично ќе смени во работата на собранието? Ке сменат овие измени на законот. Што вас, како председател на собрание, ке ви ја олесни работата? Па, измените на законот за собранието во суштина го регулираат организирањето, работата и функционирањето на службата во собранието во смисла на подвижноста на службата, независно од процедурите кои што претходно беа определени со законот за државни службеници и јавни службеници. Со поставеноста на законот за државни службеници актуелно, обврска е на собранието да побара согласности и одобрења во некој смисла од двете министерства во владата, тоа е Министерството за финансирање и буџет и Министерството за информатичко општество и администрација. Низ таа процедура се согледува зависноста, односно независноста на собранието спрема извршната власт. Според суштината, собранието е тоа што го контролира владата, односно ја контролира извршната власт, а не обратно. И во тој контекст, ми е скоро две години работиме на оваа идеја, соодветно ги завршивме сите консултации и со извршната власт во смисла на аргументирањето на нашата состојба. Законот ќе овозможи службата да биде по-еластична, ако може така да се изразам, во движењето внатре собранието, сходно на потребите кои што се искажуваат. Например, до сега сите лица кои што по природен пат заминаа во пензија, соодветно не можевме да ги замени без соодветна претходна процедура со соодветни согласности. Која е долга и комплицирана? Па нешто е долга, сега ќе се случи, ќе побарате согласност од Министерство за финансии, не би одобрува, не ви дава согласност. Ќе побарате согласност од Министерство за информатичко општество и администрација за евентуални измени во систематизацијата, промени спрема потребите на собранието, не ви одобрува. И со тоа фактички останувате на место и не можете да исполните ваша потреба како институција. Со законот за собранието сега тоа е надминато во смисла што сета таа работа се работи внатре собранието со соодветни тела во собранието кои што се создаваат. Значи, за да се сега нема до закон вие како председател, ми е како собрание, ми е како собрание, не ја како председател, него како собрание, како менеджмент во собранието. Создава фактички инструмент. Вие давате согласност дали треба да се објасни. Значи, од раководителите на секторите, под водство на генералниот секретар, се формира совет собраниски, кој што номотехнички, професионално, стручно, значи, ќе изработи документи, акти на собранието, систематизација, например, која што систематизација ќе се одобри во буџетскиот совет, како орган кој што одобрува буџет на собранието. Согласноста поединечна дека соодветни средства се обезбедени во буџет на собранието ќе оддава председател на собранието. И со тоа е поврзано, значи е направен баланс од внатре во функционирање на менеджментот на собранието. И сета таа работа спрема наша потреба ќе си ги реши собранието. Yes. И од друга страна, оно што е различно од другите служби во собранието, со новите измени на законот, кои што вчера ги усвоивме, предвидено е можност на собраниските службеници, поради специфичноста на работата, ангажманот, да може да се дава надоместок на плата, осно додаток на плата во висина до 30% од основната плата која што ја примаат. Тоа е за спецификата на работа, затоа што собранието во постојано заседание и нема работно време во обичаено како другите институции што знаат точно дека ќе дојдат на работа во 8:30 и ќе си заминат во 16:30. Во собранието, додека трае седницата, службите се во собранието и утре дента. Истите службеници ќе треба да дојдат поново да продолжат со новата седница. И не може да сметаат на слободен ден, на
a nadomestok se znaje do koga i do koliko možeš da se daje kako parični nadomestok za takvu vidnu rabotu. Zato da ti je specifiki ga regulirašme se od nov zakona. A ovije izmeni, vašite prethodnici, i Nikola Popovski, i Trajko Veljanovski, se sećavam se obidoa nešto slično da napravat. Međutoa, vas vi pojde za raka i uspevate ne samo da ги договорите пратеничките групи во собрание, туку и да ја убедите владата за тоа што и тогаш владата одеше контра тие идеи, идејата пропаѓаше. Како сега успеавте да ги координирате? Па се искоординиравме со тоа што не излеговме од системот општ на законот за државни службеници и јавна администрација во смисла на важење на тие одредби и однесување на тие одредби и на службениците во собранието во смисла ако има потреба за ново вработување со јавен конкурс, ако има потреба за превземање на државен службеник, ако има потреба за интерен конкурс, важат обштите правила кои што се определени со закон за државни службеници и јавни службеници, за да биде равноправен однос на сите државни службеници во смисла на исполнување определени предуслови за заснување работен однос врз база на закон за државни службеници. Значи, си ја сочувавме работава да не пропадна системот кој што е воспоставен за функционирање на државната служба. И затоа кажам, ми е скоро две години работиме на ова работа, работејќи прво со владата, со двете министерства, укажувајќи дека намерата не е да ми бидеме нешто апсолутно издвоени од општиот систем, него да се има координација и самостојност во одлучувањето по односните општи правила кои што се пропишани со системскиот закон. И да се обезбеди ефикасност на работа. Сега ми овие две години што скоро работевме, ги дадовме аргументите и врз база на тие аргументи успеавме да си ги решаваме. Спомнавте и претходните состави се обидува. Да, се обидува, меѓутоа претходните состави нема општ систем на регулација на државните службеници на предусловите за прием, за унапредување, значи немаше систем воопшто како целина, како закон, него секоја институција работеше врз база на собствен закон. Сега со закон за државни службеници и јавни службеници е обединет системот на државната служба и спецификите, кај што има потреба специфики, тоа се доуредува со посебни закони, како што е случајот со собранието. Порано имаше идеја не само службата да се зголеми таа независност на службата, туку и да собранието да има и посебно собраниско обезбедување. Во овие измени не влезе тоа? Не, зошто се... не влезе во овие измени, не дека имаше идеја, таа идеја постои и ми работиме активно и на тој дел од идејата за осамостојување на собранието во смисла на функционирање на внатрешното обезбедување. Но имајќи предвид специфичноста на и овластувањето што ги има обезбедувањето и имајќи предвид дека сега за сега доаѓаат од Министерството за внатрешни работи и се ставени под капа, да кажеме, на собранието, според мене проблематичноста на функционирањето на внатрешното обезбедување е во дуалноста на наредодавните овластувања кои што ги има председателот на собранието и Министерството за внатрешни работи или ракудител на секторот за обезбедување лица и објекти. И во тој дуализам се случува, како што се случило предходно во неколку пати, да обезбедувањето добива една задача од председателот на собранието, кој што според регулативата за функционирање собранието има овластување да наредува внатре. Од друга страна, од друго лице добива друга наредба и он секако извршува таа наредба која што ја добил од Министерството за внатрешни работи, поради тоа што според законот за служба за внатрешни работи тие се функционално и наредбодавно починати и поврзани со Министерството за внатрешни работи и во таа дилема кој чија наредба ќе заврши, често се случува да се случуваат работи кои што си ги знае јавноста и тоа за да го одбегнеме и да бидеме самостојни во тој дел, да, може би, има шанси, затоа само треба да се има идеја како тоа да се реализира. Сега, кога збориме за осамостојување, не мислиме за отцепување на тој дел од обезбедувањето од општата структура на Министерството за внатрешни работи. Моја идеја е да се има едно
лично, значи, командување и надлежноста внатре да биде на собранието. И собранието, т.е. председателот преку началникот за обезбедување внатрешно кое што е, да може да функционира без можноста да влие од страна на Министерството за внатрешни работи. Што значи, командниот дел, раководниот дел за функционирање на службата во собранието, да биде под капа и во надлежност на собранието, а работниот ангажман, како обшт ангажман, приемна работа, напредување, обука, поради тоа што се работи за специфични, значи, способности задачи. И задачи, системот на обука сепак ќе мора да остане во Министерството за внатрешни работи, затоа што овластувањето за користење оружје, пошто се работи за лица кои што се вооружени, секако ќе има потреба се дорегулира начинот доколку се дојде во ситуација да се користи оружје. А јас предпоставувам, внатре собранието никогаш нема да се дојде во ситуација да се користи оружјето, ти нема кон кого би се користело тоа, но од причина за службата која што се обавува специфичноста, тие се единствените овластени лица кои што можат да бидат вооружени во самото собрание внатре, а надворешното обезбедување останува како што и е до сега во надлежност на Бирото за јавна безбедност, односно Министерството за внатрешни работи. И со тоа издвоеност на командната или раководната надлежност се обезбедува да можеме ние тоа внатре да го регулираме како и кога ќе има потреба за користење на обезбедувањето. И смисла на обезбедувањето не е кон луѓето што се внатре во собранието. Смисла на обезбедувањето внатрешно е да попречи физичко обид некој да се обиде да влезе со сила во самото собрание, а за такви правила законите ги регулираат начините кога и како. Вас, кога вие бевте избран за председател на собрание, опозицијата крена голема врева во јавноста, дека се случува потоп и дека не знам што. Меѓутоа, со време опозицијата не само што не продолжува со таа реторика, него го смени ставот и сега дури слушам и позитивни оценки за начинот како вие ги координирате работите во собрание. Каква ви е соработката со опозицијата во собрание? Повидете сега, од приемот на должноста до денеска е временска дистанца 3 години. И по однос на оценка на работата, мислам дека не е моја работа, јас тоа да го ценам. Секако, нашата работа е јавна, пошто секоја седница е директен пренос, значи јавна, и јавноста има директен пристап кон нашата работа и кон нашиот однос. Секако опозицијата во тој момент и продолжува формално непризнавање моје за председател на собрание, но институционално поради надлежностите и правата што ги имат како претеници и обраќањето, нормално дека се обраќаат до председател на собранието, но тоа е политичка одлука нивна, ја не се отеретувам со тоа. Секако го имам на линија колегата од Дарунски повели. Колега, да, едно прашање за господинот Џафери, уште колку седници планира да свика до завршување на оваа парламентарна сесија пред распуштање собранието и има ли време за се донесе законот за јавно обвинителство? Фала, Сашо. Мојот колега ве прашува колку седници до крајот на мандатот размислувате да свикувате и дали во рамки во овој временски период сметате дека има можност да се донесе законот за јавно обвинителство, кој што е предуслов за започнување на преговори со Европската унија? Па ми е до крајот, до 12-ти, отприлика може да имаме уште една, евентуално две седници и нормално на завршна седница на 12-ти за самораспуштање на собранието. Во секој случај, оние материјали кои што се пристигнат ќе бидат ставени на дневен ред во процедура собраниска. Оно што ќе се успее да се заврши и да се доврши до распуштањето на собранието ќе се заврши, но што ќе остане е пропишено со деловникот дека во новиот состав фактички престануваат како да не се доставени до собранието и доколку треба истите материјали да поминуваат на собранијска процедура, новата влада ќе треба да ги повтори, освен оние
процедури кои што се започнати според деловникот, а останува до постапка, но такви процедури во моментов немаме. А се однесува на иницијативи на 10.000 подписници, на иницијативи за уставни измени и слично. Во моментов такви материјали значи, немаме во собранието, така да не очекувам дека ќе остане нешто да продолжи од овој мандат. Ќе се најде ли господина Џафери на изборните листи? Нема да се довршат во овој мандат. Новата влада ќе треба или да ги повтори и да побара да се продолжи процедурата, или ќе ги повлече сите. Фактички за собранието се смета дека не се во собранието во новиот состав. По однос на законот за јавно обвинителство, сум кажал и повторувам, формално, процедурално во собранието може да се заврши во еден ден доколку има усогласени ставови помеѓу мнозинството и опозицијата. Доколку се усогласат, законот чека на една од седниците која што порано била свикана, поради немање консензус на таа точка сме застанати, доколку соопштат лидерите дека има консензус по однос на тоа прашање, во секој момент, според принципите на работа на собранието, може да се продолжи по таа седница и да заврши. Талат Џафери е еден од претендниците со најдолг стаж овде во собрание. Дали ќе го има Џафери на листите за избор на претендници на листата на ДУИ? Вообичаено не се оптеретувам со таа работа. Ми сме при крај на овој мандат. Тоа е работа на партиски органи и доколку сметаат партиските органи дека треба да продолжам, секако ќе сметаат и ќе работат. Моја е да завршам оно што сум отпочнал, што сум земал за обврска, а другото е работа на органите. Зоти Џафери, фамилијата.